Значи нема комуникација владата со еден од најбитните фактори кога министерот за информатичко општество. Да, се разбирам, ето тој е одговорен во владата за овие работи заедно со Роберт Поповски, според тоа што ние го знаеме од нашиот менеджмент. Роберт Поповски е измислена позиција која што не постои никаде во демократскиот. Не зборам Роберт, него таа позиција што има за не знам транспарентност и очетно, и уште што ти тамо не е наредено. Така да него сметаме за ресорен министр. Едно министерско место повише. Да, едно место кое што партиско треба да биде пополнето со некој кој што треба да зима плата, така да со него немаме ниту коментар, ниту имаме намера комуникација да имаме било каква со него, бидејќи владата може да измислише 150 такви министерски места измислени, така да ние не можеме да си го губиме времето со измислени позиции да комуницираме. Трагично е тоа што и Дамјан Манчевски и јас сме функционери платени со парите на граѓаните и дали се сакаме или не се сакаме наша приватна работа, треба да и мора да комуницираме. Тоа што го направи тој како одлука дека нема да комуницира и постојано ќе излегува во јавност и ќе не нападја, посебно мене лично да ме дискредитира, се покажа во овој период дека само него може да му наштети и дека нема да постигне никаков резултат. Тоа го покажува и функционирањето на Министерството.